возачка совест и ароганција го красат и возачот на овој автомобил за кого жителите од зградите во Виничкиот хипоцентар велат дека е нивни проблем веќе подолг период. Неговиот автомобил го блокира влезот и секојдневно ги иритира станарите. Велат дека ова веќе долго време нема смисла и се надеваат дека по и јавната прозивка конечно ќе се стави во ред.